Почитувани граѓани од Тиквешијата, како пратеник денеска организирав стручно јавна расправа по предлог за измените на законите за земјоделие и рурален развој и предлог за измени на законот за вино, кои што се во собраниска процедура, така наречено прво читање. Целта е постигната затоа што со релевантни субјекти, најповикани од Тиквешијата, од фирми од земјоделието, винари, Здруженијата на лозарите, Здружението на винарите, да ги запознаам со содржината на текстот од измените и да соберам и предизвикам кај нив една заинтересираност за со свои предлози го надополниме квалитетот на одредбите на овие закони од аспект на интересите како на земјоделците лозари, така и на винарите. Предметноста на измените и дополнувањата на овие два закони е претежно во делот на откупот на земјоделски производи, конкретно за нас за откупот на винското грозје, се дава еден третман на стратешко значење на винското грозје, како и за тутунот. Се квалификува виното како прехрамбен земјоделски производ, предлог, нели, што е една од тешките процедури која што треба да ја издействуваме за нашиот крај перспективно и историски, и она што е најбитно, се дават гаранции за обезбеден, организиран и навремен откуп и редовна исплата на откупените количини на земјоделски производи, кај нас, нели, на откупените количини на винско грозје. Ја користам приликата во пресрет на, нели, празникот на лозарите Свети Трифон да искажам дека како пратеник, заедно со другите пратеници, нели, од општина Кавадарци, редовно ни е обврската на застапување по однос на горливите прашања. Сега, после исплата на субвенциите, следува наше застапување во делот на продолжување на исплата на неисплатеното грозје од винарската визба Повардарие, кое што се очекува во еден значителен износ да биде исплатено до самиот ден на празник. Потоа следува застапување за исплата на така наречените 2 денари, кои што се дадоа како по килограм на откупено винско грозје за предадено во винариите, па застапување по однос на 6 динари, кои се за овоштарите, односно за откуп на праските, и најбитното застапување во овој период, што очекувам дека ќе има своја реализација во месеците март, евентуално април, тоа е надоместокот за мрзнењето, кое што по Законот за земјоделие кое изнесува 100% од утврдениот процент на мрзнење, што се утврдува со одлука на влада, и тука ќе ни биде застапувањето да во владата се издействува да процентот на одобрување на надоместокот за мрзнењето биде 100%, како што е и законскиот основ во законот. Исто така, во комуникација со граѓаните, во канцеларијата на пратеници, во соба број 14 во зградата на општината, имаме иницијативи кои се однесуваат на измена на Законот за закуп на и продажба на градежно земјиште во државна сопственост, односно продолжување на рокот за оние што го испуштиле по однос на правото на приватизација, односно популарно кажано со таквата трансформација од правото на користење во сопственост на сопственото градежно земјиште да се плаќа без надоместок, што како пратеничко прашање го поднесив и ќе следува и иницијатива за измена и дополнување на овој закон. Исто така, пак поттикнато од граѓаните е делот на поставување на пратеничко прашање кое е во процедура, а се однесува на делот на законот за надоместок на стечајните работници кои што потекнуваат од фирми во стечај со претежен државен капитал, каде што предлагаме сега во форма на, значи, пратеничко прашање, олеснување на условите кои што сега голем број од стечајните работници, посебно еве МИК, не ги исполнуваат тие услови, а се на границата на оние услови кои што ги предвидува законот, 15 години на стаж непрекинато во една фирма. Сакам да ја искористам исто така оваа прилика да кажам дека за празникот на лозарите ќе имаме активности заедно со раководството на општината, градоначалникот, по однос на поканетите гости од Владата на Република Македонија, посебно во делот на премиерот и делот на министрите за финансии и земјоделие, да ги искористиме за застапување на граѓаните и правните лица од општина Кавадарци за задоволување на нивните интереси и за решавање на овие горливи проблеми за лозарите од општина Кавадарци.